14 семејства од градот и руралните средини добија пакети хуманитарна помош од страна на Црвениот крст. Парите кои беа собрани од неделата на солидарност, Црвениот крст ги намени за овие неколку семејства на кои засега им е неопходна помош. Од донациите на хуманите граѓани обезбедени биле околу 23.000 денари. Значи, вчера беа доделени седум пакети на семејства на подрачјето на општина Чашка, во село Чашка, Дреново, Долно и Горно Јаболчиште и во населбата Чашка, а денес ќе доделиме исто така хуманитарна помош во храна, значи, на седум семејства од градот Велес. Тоа се главно семејства во кои што има деца со пречки во развојот или стари изнемоćни лица. Дел од семејствата денеска ги подигнаа донациите од просториите на Општинската организација на Црвениот крст. Волонтерите се надеваат дека на овој начин барем малку ќе им помогнат на овие луѓе. А тоа се лица кои што се евидентирани и во Центарот за социјална работа, кои што се обраќаат подолго време, повеќе пати во просториите на Општинската организација на Црвениот крст и со консултација со Комисијата за социјално-хуманитарна дејност при Општинската организација на Црвениот крст се одлучува на кој да се даде приоритет, односно на кој да се додели хуманитарната помош. Тоа се основни прехрамбени производи, главно во масло за јадење, брашно, шеќер, граф, ориз, леќа, семејства каде што може да се готви, каде што можат луѓето да готват и одреден број на денови да поминат со овие залихи од храна. Неделата на солидарност се реализираше во текот на месец мај, кога волонтерите на Општинската организација на Црвениот крст преку најразлични активности прибираа финансиски средства за да им се помогне на семејствата кои се во социјален ризик.